Гостивар се приклучува кон одбележувањето на Европската недела на мобилност, чија цел е да се подигне свеста на граѓаните во борбата против аерозагадувањето, помалку да користат автомобили, а почесто велосипеди или да пешачат. Активностите ги организира Гостиварската локална самоуправа во соработка со Здружението ГВ Еко. Одбележувањето започна денес со символична прошетка до кејот на Вардар. Во деновите што следуваат ќе бидат промовирани патеки за велосипедистите, пешачка зона во централното подрачје, ќе има ден без автомобили и слично. Секако, оваа недела на мобилност, сакам да нагласам дека нема да остане само козметика и обележување, туку дека ова е почеток на реализирање на план програма со тоа да се подобри и инфраструктурата во градот за користење велосипед и за пешачење со цел да се заменат автомобилите. Исто така, ќе се залагаме Гостивар да добие и јавен превоз, повторно со цел да се намали користењето на автомобилите. Надлежните за екологија во општина Гостивар нагласија дека борбата против загадувањето на воздухот е заедничка и секој треба да даде свој придонес. Во програмата беше предвидена оваа активност, во програмата за 2020 година, подигање на јавната свест за значењето на животната средина и затоа овај настан го организираме заедно со ГВ Еко за да го пробудиме свеста кај јавноста дека ние во иднина заеднички сите треба да се бориме да имаме што повеќе патеки должина за велосипеди и да се бориме да го претвориме Гостивар во еколошки град. Ден без автомобили ќе се организира на 22 септември со промовирање на пешачка зона во центарот на градот и велосипедско дефиле низ градските улици. Еден ден претходно во летниот амфитеатар ќе се одржи настан за презентација на еколошките програми и проекти. Европската недела на мобилност во Гостивар се одбележува под мотото: Град без автомобили, пешачи или вози велосипед.